Голем пожар ке Пехчево. Гори борова шума на површина од околу 300 декари во реонот на Црник и Панчарево. Се работи за високостеблена борова шума на доста непристапен терен со отежнати можност за гасење. Благодарение на временските услови и релативно пониските температури, за разлика од вчера, пожарот денеска е со послаб интензитет, но сѐ уште не е локализиран. Причините за настапувањето на шумските пожари по обичај е човечкиот фактор, да не прејудицираме пред време, меѓутоа, според местото на почетокот на пожарот, се работи за претходна вршена сеча, во еќе сезона на собирање на шумски плодови, капини, малини, така да претпоставката е дека дошло до човечко невнимание за настанување на пожарот. Во гаснењето на пожарот се вклучени педесетина луѓе. Освен беровските пожарникари и екипи на јавното претпријатие Македонски шуми, учествуваат и локални жители и луѓе од пехчевски претпријатија. Инаку, ова е прв посериозен шумски пожар оваа сезона во Малешевијата.